Децата од Делчевскиот дневен центар за лица со посебни потреби и средношколците од Делчевската гимназија го срушија зидот на поделбите со представата Преку зидот. На сцената на Драмскиот театар во Скопје, во конкуренција од 8 представи, ја освоија третата награда на Националниот фестивал за лица со хендикеп Игри без маски, театар без дискриминација. Пораката од нашата драма е повеќе од јасна, која сакаме да ја пратиме до сите, а тоа е дека хендикепот е дел од нас и мора да ги прифатиме лицата со пречки во развојот, онакви какви што се, затоа што и тие се дел од нас. Во представата учествуваа 13 средношколци и 10 штитеници од дневниот центар. Големо задоволство беше да се работи со овие деца, затоа што тие знаат да го вреднат секој момент од животот. Ние сме среќни и задоволни што го освоивме третото место и сега не очекува и премиера во нашиот град. Мило ни беше што се друживме со децата од дневниот центар. Драмскиот текст е на Делчевецот, режисерот Андреј Илиев, и има символична содржина. Од едната страна децата со посебни потреби, од другата страна другите деца, всушност зидот ги дели тие деца, но ние во драмскиот текст, во изведбата на драмата, покажавме дека децата од другата страна на зидот успеа да го срушат тој зид и заеднички на сцената да покажат дека може заедно да се работи со тие деца. Третата награда за оваа драма значи настап на интернационален фестивал. Ќе учествуваме на интернационалниот драмски фестивал, што ќе се одржи во Скопје во Народниот театар во април 2016 година, а ќе земат учество драмски представи од Бугарија, Албанија, Турција и Русија. Инаку по повод денот на хендикепираните 3 декември, учениците организираат хуманитарна акција, а парите од влезниците од представата, која тогаш ќе биде промотивно изведена во Делчево, ќе бидат подарени на дневниот центар во Делчево.